Така, драги пријатели, кога ќе ги видите Мотив Бенд на вашите мали екрани, знаете дека почнува улица Македонија. Убавата музика е добар старт за она што се вика ново издание на улица Македонија. Во денешното издание на улица Македонија имаме еден особено интересен лик. Интересен е за целата македонска јавност и е посебен по многу нешта. Брзината е во неговата срж, од кога знае за себе го интересира автомобилизмот. Релативно е млад, моја генерација е, но многу одамна се занимава со она што се вика автомобилизам во нашата земја и е еден од можеби најуспешните во нашата земја. За себе вели дека во животот сака да го постигне да освои три шампионски титули, односно да се спојат три шампиони, шампионати кои што ќе бидат различни по себе, иако мислам дека многу скоро ќе оствари таа своја желба. Многу е едноставен, многу е природен, татко е на две дечиња, сопруг, прекрасен и посветен човек. За автомобилизмот вели дека е нешто без кое што не би можел да живе во животот и адреналинот кој што сето тоа го прати. За се она што се вика автомобилизам во нашата земја и за неговата кариера, а верувајте дека има за што многу да зборуваме, денеска низ улица Македонија ќе прошета Игор Стефановски Иџе. Повели, Иџе. Добре ден, улица Македонија. Најдоб, чести и задоволство ќе ми биде што сум твој гостин во твојата емисија. Иџе, ние сме воднјанци и воднјанците се познати по тоа што се обожаватели на трките, затоа што кај нас традиционално во нашето мало, секогаш се случуваат трки, ги паметеш од нашето детство, кога беа затворени сите улици, кога имаше гуми од автомобили по улиците. Ја те паметам од тоа време. Значи, висеше кај Мојсо во уличката што беше над мене и кога слушав дека си најдобриот автомобилист во Македонија, знаев дека тоа е некако очекувано. Сонуваше ли, очекуваш ли сакаше да го правиш така, ова? Како што кажа, водно е, може би, виновникот што сум јас автомобилизам и што го имам постигнат ова денес. Две европски шампионски титули, најдобар во Европа, две години поред, да се поведат тие тимови и тие напроруачи кои што верувате се доста силни и финансиски, и со сите услови кои се потребни да ги има еден автомобилист. Е престиж за мене, мислам за нашата држава и мислам дека нема да станеме тука, дека водно ќе стане лулката на автомобилизмот во Македонија, од каде што никнале сите добри автомобилисми во Македонија. Ајде да одиме на другата позиција, таму порелаксирано ќе разговараме, а ти си толку посебен по многу нешта, може би единствениот во Македонија кој што го крена автомобилизмот на толку едно популарно ниво? Па, може би, како што викаш, но сепак има доста да раскажеме вечерва, се надевам дека ќе направиме добар разговор. Ајде, одиме таму. Ајде. Иџе, добро дојден, улица Македонија. Добро те најде. На комшиска база. Ојок одам на неси на водно. Но секако кажав ми на почетокот на емисијава во најавата дека виновниците, односно вината ќе ја префрлиш на тоа што си воднјанец и на тоа што од таму некако ти дојде природно да бидеш дел од тие трки кои што беа. Токму така, можам да кажам дека не само јас, него скоро сите успешни автомобилисти потекнуваат од водно. Ме радува што има доста стварно добри автомобилисти кои што живеат, кои што живеевме на водно во тој период и целата страст и целата љубов од детството ни беа токму автомобилите и трките. Да. Паметам дека уште како деца апсолутно кога се појавиа оние познати автомобилисти од бивша Југославија во тоа време трчавме да ги гледаме, трчавме да се сликаме. Имаше непресприени ноки доколку некој од нив не повозеше малце низ водно, така да врежано во моето детство, во мојот живот и се надевам дека и мислам дека тоа е една позитивна работа што ете јас почнам да чекорам кон оној пат на автомобилизмот. Морам да напоменам дека водно е стварно исклучително место од каде што се појавиа доста успешни автомобилисти како Крсте Трајковски, Мојси Милосавлевски, Боби Трајковски, Дејан Стефановски, мојот брат, Теве и Виктор Давидовски кој што сега исто се натпреварува, има доста луѓе кои што
ете од една таа мала дружба прераснавме во вистински автомобилисти. За момците кои што се одводно, вклучувајќи го и мојот татко, значи беше секогаш морално дека мора да ги пробаат први лак, вториот лак на водно и така натаму. Знам дека татко ми 2-3 пати го има свртено фичото на дедо ми на кров пробувајќи ги тие некои таму финти. Дали ти се случило тебе у детството тоа? Како не? Веруј, мојот тоа нека не биде пример за помладите. Не, апсолутно. Моето детство се состоеше од завршување на школските часови, зборам за основно одделение, уште од тие денови. Позајмување под наводници автомобилот на мојот татко. Да, во тој период со мојот брат и цело време возење нагоре надоле. Мислам дека сум дека нема човек во Македонија кој што го има повеќе пати качено водно нагоре надоле со кола, верувајте, безброј ноки, денови апсолутно и кога возев трки, кога ќе паднеше дошт, кога ќе почнеше да врне дошт, мојата желба за тренинг, за усовршување беше токму водно. Значи, безброј прати, имам на дури на неколку страници како дете кога сум тестирал колку пати сум се качил нагоре и надоле, во еден ден мислам дека беше преку 100 и нешто пати. Значи буквално го знаеш секој сантиметар на водно. Не верувам дека некој подобро од мене го знае. Дури си имам возено без светла навечер од доле до горе, да. Вау. А детски тие денови, меѓутоа ете можеби тоа е она што сум денес. Во некое твое излагање, во некој интервју прочитав дека огромната поддршка си имал уште од најмали нозе од твојата фамилија. Вие сте имали некој приватен бизнес за автоделови и тоа било толку природно да некако го засакаш автомобилизмот. Што ти велеа дома? Значи обично ние мајките знаеме да бидеме леле сине каде се таму со коли, со ова, со она брзина, страшно. Спротивно од она што го кажуваш. Мајка ми беше иницијатор која што не однесе на картинг, да, и не зачлени во тогаш картинг друштво до водно, мислам дека беше незачлени уште како мали, јас и мојот брат, и едноставно имавме поддршка уште тогаш. Безрезервна, иако верувајте, ова е скап спорт, да се издржат двајца, да се натпреваруваат и јас и мојот брат во тоа време. Така е. Беше многу тешко, но благодарение на нив, све што ни беше потребно во тој момент го имавме. И ете, не знам, ете, од токму од тоа водно, токму од оваа наша Македонија, од ова Скопје, освоивме две европски титули. За тоа ќе зборуваме малку подоцна, онака ќе го разглобиме што тоа значи во европски рамки. Иако ти си еден од омилените ликови спортисти во Македонија, јас имам видено многу пати низ гаражите на работилниците каде што си залепен, дури кај моите комши во мојата зграда, те обожаваат едноставно луѓето. Ние во улица Македонија правиме кратко видео за нашите гости, за тебе бевме многу инспирирани и се потрудивме. Мислам дека ќе ти се допадне. Кратка биографија за нашиот иџе. Ќе го видиме. Пријатели од режија, ве молам, поглед низ прозорец за Игор Стефановски иџе. Во надпреварите каде брзината е пресудна, каде рапидно расте адреналинот и каде се чувствува мирисот на високооктанското гориво, таму гордо го носи епитетот «Летечки македонец». Таму триумфира со своите победи и рекорди, таму на тие тркачки патеки се издвојува името на нашиот автомобилистички европски шампион, Игор Стефановски иџе. Дипломиран економист, меѓутоа слободно можеме да кажеме дека е доктор на тркачките патеки и автомобилизмот. Роден 27 декември 1982 година во Скопје, израснат на водно, токму онаму каде се бележи стартот на тркачката патека водно. Желбата за автомобилите, брзината, предизвиците и адреналинот се клучни фактори во кариерата на иџе. Почетоците се бележат од најрана возраст, кога станува член на картинг клубот во Скопје. Со години ја гаја и негува љубовта кон автомобилите. Знае дека е дел од еден од најризичните и најопасните спортови, но само до вербата, инстинктот и имагинацијата се оние работи кои го водат до титули. Бележи награди, трофеи, европски шампионати, рекорди и тоа на најтешките патеки во Европа. Со сите овие успеси, иако представува една мала црвено-жолта земја, во очите на европската публика и автомобилската елита изгледаме големи и респектирани. Тимот на Стефановски е секогаш подготвен за победа. Поразите не ги поколебуваат во остварување на нивните амбиции и професионалност. Поддршката од својот тим, од сопругата,
Од Олег и Нина се столбот на сите соборени тркачки патеки на кои гази сигурно и самоуверено. Животот е трка. Се друго е чекање. Ме разнежни, последнава слика ме разнежни со сопругата Шубаво. Так. Преубаво видео, секоја чест. И джега, ке ти го оставиме да си го имаш за себе, мислам дека го заслужи. Навистина е тешко да се инвестира, односно многу треба за да се бавиш со овој спорт. Мајките ги знаеме, особено на сите спортисти во Македонија, но ова е една посебна врста на спорт, која што бара пред се многу да го сакаш, предпоставувам. Да си упорен. Така, автомобилизмот е спорт каде што многу ми намислат дека не е физички активен, но напротив, да. Тоа е спорт каде што верувате дека секој сегмент од телото работи. Така е. Вие можете на едно надпреварување да изгубите до 3-4 килограми зависност од надпреварување. Тоа сакам да те прашам, дали е вистина така? Дали на вистина губат, да речеме... Несватливо е како може за толку краток период, кога возев брдски трки... Пошто вие седите, не трчате, не правите нешто, мислам ја лајчки. За некој возење од 2-3 минути вие да се препотите стварно. Имам, по некоја случајност, видов видео каде што возам, снимано со камера која е ставена во мене додека возам снимање. Верувајте, сосема случајно видов дека во временски период од 4 минути ја правам само две трепнувања со очите. Колку е тоа психички... При брзина од 200 км на час, по тие несакани ситуации додека возите, само две трепнувања. Дури не сватливо беше. Пробував неколку пати да го издржам. Тоа не е можно. По се изгледа дека тоа е некој... Барем јас осетјам дека е некој друг свет кој ќе влезам во автомобилот и дека сум некој друг човек. Не можам да го опишам, не се опишува тоа чувство, но го споредувам со не знам, некој сосема друг свет. There's a name for it. There's a phrase that feeds. But whatever the reason, you do it for me. Oh, what's love got to do? Got to do with it. What's love but a second-hand emotion? What's love got to do? Got to do with it. Who needs
припремаш за некоја наредна трка, да психофизички претпоставувам, твоите подготовки треба да се психофизички. Што се ти поминува низ глава, односно кога се возиш, еве ја извоза најопасната патека Зелениот пекол, 27 км, така, да, ја победи. Како се спремаш психички за трка? Како спортист за овој ранг, најбитно нешто е психичката подготвеност. Mm-hmm. Треба да сте стварно психички јак да издржите сите оние притисоци и ризици што доаѓаат mm-hmm. во текот на возењето и пред најголемата треба ми е пред да влезам во автомобил, пред да започне надпреварот. Верувајте, има ситуации каде што имам нагони на повраќање и трема и сите тие работи, но верувајте, кога ќе влезам во автомобилот, кога ќе ги врзам појасите, кога ќе се стабилизирам, после е сосема различно. Се претворам во некој друг човек, каде што имам желба за победа, за докажување, за сите оние елементи и сегменти што се потребни да направам во текот на возењето, да ги победам моите ривали. До сега сум успевал во тоа. Мислам дека првиот шампионат го освои 2014 година. Европската титула освои првата 2014, 2015 е потврдив. Кога ние во Македонија дефинитивно знаевме дека ти си врвот. Да, единствениот надпреваруваш во Европа во последните 15 години што има потврдена титула една по друго. На тие надпреварувања од 12 држави во кои што се надпреварував, 12 патеки, на 9 се уште имам рекорди и не се оборени, така да ме става во рангот на еден од најуспешните автомобилисти во Европа на категоријата дисциплината на ридско-брзински надпревари. Да дојдеш до такво нешто, веројатно треба многу да се да во животот и да се спремаш и да го посакуваш и да вежбаш и така натаму. Но ние во Македонија некако одеднаш дознаваме за таквите луѓе. И 2014 година Игор Стефановски иѓе, стана шампион. Вау, од каде исклучи човек? Не, тоа одеднаш. Игор, како се случуваат тие работи? Посакуваш, имаше зацртана некоја агенда дека тоа е твој предизвик? Најголемиот виновник за европскиот шампионат, значи одење во тој сегмент по таа линија на тоа едно европско надпреварување е мојот другар Коста Костадиновски, кој што едноставно он беше мотиваторот да јас зачекорам на тоа надпреварување. Верувајте, ниту имав финанси, ниту бев спремен, само што купив автомобилот, ниту подготвен. А памтам, имам едно интервју дадено во медиумите тогаш пред да заминам на првата трка. Од 2014 дека ќе им ги поматам сметките на фаворитите. И така искочи, им ги поматив сметките на фаворитите и освоив европската титула. Иако, верувајте, ми беше тешка сезона, нема финанси да отидам дури на некој трки, ако не победев на тие надпреварувања, да ги земам оние финанси за прво место, немавме пари да се вратиме назад во Македонија. Спиевме во комбе, во кој комбе до кој што одевме. Тежок период поминат, но уште ми е посладок и сум погорд затоа што без тие финанси успеавме да ги победиме тимови кои што верувате имаат милионски буџети. Да. Кукав тим ти е потребен за да се спремиш за една трка? Колку луѓе работат со тебе? За тебе? Сега во ова надпреварување каде што учествував минатите три сезони, мојот тим се состои околу 15 луѓе. Wow. Што се сите тие, да објасниме за луѓето кои што не се... Имам двајца шофери кои што одат со камион. Имам камион кој што е специјален за возилото. Имам двајца шофери, бидејќи сепак се далечни дестинации. Имаме трка во Португалија, Италија, Шпанија. Имам кувар, имам... Јата што е специјална храна? Јас тој период кога сум на преварите, практикувам да јадам на полесна храна, да специјално готват за мене. Знае она што ми е потребно мојот кувар. Имам кувар за тимот, бидејќи сепак се луѓе кои што работат макотрпно додека тие 5-6 дена додека трае тој таа фама околу на преварите. Имам инженери, имам механичари, имам луѓе задолжени за администрација, за сите тие работи, бидејќи сепак е сериозно првенство и многу е тешко да ги склопите сите. Знаеш, да се направи она коцка која е потребна да се функционира беспрекорно. Дел од тимот оди со автомобил, друг дел оди со камион, јас одам со авион на некој трки. Се македонци или имаш луѓе од друга држава? Имам луѓе од Хрватска, двајца луѓе имам од Хрватска, еден имам од Словенија.
По потреба имам и помошен инженер кој доаѓа од Италија, зависи на која трка е слободен, и другите луѓе се токму од Македонија. Реагираат твоите, да речам, противници кога одиш на тие големи надпривари и кога ќе ги победиш? За речеме, зборуваме за земји кои што имаат сериозен буџет за тој спорт, момци кои што веројатно имаат многу повеќе пари на располагање од тебе, па сега си викат, леле, ој доаѓа од мала земја, тука лесно ќе биде. Не, име се едно, дефинитивно не е се едно. Прво ги победи прв пат, кој им стана шампион таму, како реагира? Ќе ви кажам случка минатата сезона, кога, знаеш, од почеток, сите гледаат негативно едно друго. Меѓутоа, знаеш како е? Да, со подценување. Меѓутоа, сетоа она кој ќе направите резултат, како викаат, пред резултатот и боговите молчат. Така е. Едноставно им станав и кога победував ми честита и тоа верувајте од срце, бидејќи знаат све што треба се направи за да се победи на таа, колку треба труд, колку треба ризик да вложите за да победите на едно такво надпреварување. И едноставно со повеќето од нив сум и ден денес пријател, без разлика што сме ривали на тркачките патеки. Сварно многу не ценат како тим надвор, можам да кажам дека многу повеќе него што овде кај нас сме прифатени. Не зборам за обичниот народ, него зборам општо за оние што се сварно во тој дел на автомобилизмот.
Но за жал, не знам зашто е така. Надвор делуваме како сериозен тим, како тим кој што знае да победува, кој што може да победува и едноставно им парираме на, можам да кажам, најдобрите тимови во Европа. Како обираш, односно не знам како и да редат на тие нешта, моделот на автомобилот? Ти возеше Seat Leon долго време, сега возеше и Hyundai i30. Како го бираш моделот на автомобил кој што ги го возиш во таа, да речеме, следна сезона? Како? Или е некако поврзано дека, со спонзори не, или со оглед перформанси? На тоа, дефинитивно е поврзано со спонзори, меѓутоа кај нас не баш толку многу. Но ме радува што во кругот на европскиот и на светскиот автомобилизам важам за човек кој што е битен во овој сегмент од Европа, овој дел од Европа, бидејќи апсолутно на сите тестирања кои што се предсезонски, имам покана да тестирам малте не секој тип на автомобил. Ме радува што минатата сезона и предминатата сезона бев поканет токму од Hyundai Motorsport, од светскиот шампион Габриеле Трквини, лично по негова иницијатива да одам јас да бидам тој што ќе оттестира меѓу првите тој автомобил. И верувајте, се покажа како стварно квалитетен автомобил. Едноставно посакав да го имам, луѓето ми се најдоа од Hyundai Motorsport со сето она што е потребно за да ја го возам тој автомобил. Но за жал минатата сезона имав некои стварно големи малери, една од најтешките мои сезони во мојата кариера, каде што после првата трка имав сериозен инцидент и едноставно доаѓаше трка по трка, автомобилот не беше доволно спремен и една сезона која што се надевам ќе остане во минатото. Да, сигурно ќе следи нешто подобро. Имаш свој умилен модел на автомобил приватно, не зборувам за... Не сум љубител на брзо возење. А како, на вистина, како возиш приватно? Ни, најнормално почитувам... Жена ти требаше да ја се јавиме да ја прашаме како возиш. Почитувам све оно што се работи околу сообраќајна култура, знаци, без разлика. Можам да возам све, верувај. Можам да возам од Citroen C2, од најмал автомобил. Немам комплекси околу возењето низ град, брз автомобил, или скап, или луксузен. Сакам, кога сум во тркачки автомобил, тој да биде онака подготен како што треба. И таму нешто еден финансии, верувајте. Автомобилите кои што ги возам се преку 150 000 евра. Еден кошта делови. Меѓутоа, кога се работи за приватниот живот, не ме интересира што марка е, сакам само да, ете, завршам она обрска што е потребна од место на место да се стигне и така. И за заборавивме да напоменеме, тоа требаше на почетокот, дека твојата прва трка во животот се случи во 2002 година, кога имаш 18 години, и тогаш го возеше фамозното Југо. Значи, ние воднјанците ги памтиме тие трки, мада и сите скопјани кои што биле дел од тие трки, се фризираат тие југовците, леле. Значи, Југо не ли беше избрана за најлоша кола на светов, најлош дизајн и така натаму, јас имав Југо на своје време, но и знам како тоа зимно време проаѓав. Зошто се бираше Југото? Дали дека беше најекономска варијанта? Токму убаво како што викаш Југо, да, меѓутоа морам да кажам дека од тоа Југо јас ги научив сите оние вештини кои се потребни сега да ги победувам. Бицеп сигурно си развил. Јас не сум школуван возач како што тоа го прават сите во Европа. Верувајте, они поседуваат, одат на школување, сите тие работи. Јас сум само... Не знаев дека постои тоа и за школување. Дефинитивно, значи сите автомобилисти што се професионалци одат на тие школи кои што се и такако скапи за да добиете некој со знанија. Не знам, не сум учествувал, не ни знам како изгледаат. Јас сум само автомобилист, учен на водно, токму на таа патека, со мојот брат, едноставно безбројни сакани ситуации, излетување едно друго, меѓутоа, ете, покрај тие работи и тоа Југо кое што го кажат и добро се информира на 2002 година, ме радува што на 18 години, еве, сега ќе се вратам, и освоив пол позицијата, токму на мојата прва трка, каде што ги победив, барем на пол позиција на тренинзите, најдобрите автомобилисти во Македонија, кој што беше бројка од 26 автомобили во мојата класа, искочив прв, на трката за жал не завршив, имав некој инцидент, меѓутоа до половина трка се држав на второ или трето место, така беше. И тоа беше еден мотив, една каписла за да... Дали тоа беше клучниот момент кога реши дека ова ќе биде сериозна професија за тебе? Дефинитивно, да. Значи, уште од тој момент, апсолутно до сега, истата страст, истиот мотив, истата љубов за автомобилите, за брзината и апсолутно да се вратам години на назад, не би сменил ништо од мојот живот. Thank you.
Следно, Иджа, што рели шампионатот уште не си го освоил? Автомобилизмот е поделен во три категории. Рицко-брзински надпревари, кружни надпревари и рели шампионатот. Желба ми е, сакам, ќе се потрудам до крајот на животот да ги спојам сите три титули, да ги освојам сите три титули. Се надевам да ќе успеам. До кога можат автомобилистите професионални да се занимаваат со овој спорт? Автомобилизмот е спорт. Тоа го ограничува со време, како виното, што постари, поискусни, подобри. А, не сум го знаела ова. Оваа година, минатата година 2018-та, светскиот шампион стана Габриеле Тарквини во категоријата која што е возам јас, во тој тип на автомобили, на 55 или 56 години, верувајте, да. И тоа ми дава надеж. Дека имаш време. Имам време, да, да ги склопам сите. Имаш уже 20 години. Меѓутоа, што е најинтересно, дека никој до сега, мислам, не, дури дека нема човек во Европа кој што направил да ги склопи сите три категории да биде шампион. Јас 2017 имав шанса, се борев на кружниот надпревари за шампионска титула. Меѓутоа, по една казна која што водев на трката, ете, ме лишија од таа трета европска титула, меѓутоа се надевам дека ќе донесеме. Имаме ли ние во Македонија предели некогаш да бидеме домакини на некое првенство во некој од овие категории? Видете, кај нас има, почна автомобилизмот да се, иако и порано важеше за еден од поубавите спортови, за жал еден период абстинираше, сега еве се враќа пак, се враќа трките. Но мислам дека сме далеку од оние европски збиднувања кои што се отидени скалила нагоре. Пред се со автомобилите кои ги имаме, за жал кај нас се воза се уште југовци како што почнавме во 2003 година. Но ете, да бидеме секогаш оптимисти дека ќе трнеме на една нагорна линија иако оди многу тешко. Иджа, има ли некоја ново дете, во наводници, ново дете која што може да учи од тебе, му помагаш, може би му пренесеш некое знаење, некое што покажа особен интерес околу оваа работа? Како поднебје, како земја, на автомобилисти стварно имаме талентирани млади луѓе кои што се, меѓутоа, од една страна ме радува што се стварно талентирани, што се ете може да постигна нешто, но од друга страна сум скептик, бидејќи сите сакаат слава преку ноќ. Сите сакаат да станат нешто што е, да, мора да го изодат тој пат, мора да опоминат патот на че, не знам, стекнување искуство, така. Значи не може све да дојде преку ноќ. Верувајте, јас од 2003 до сега сум во автомобилизмот премногу труд вложување. Не може да почнете денес да станете утре шампион, невозможно е тоа. Татко си мислам дека на син и ќерка. Дали синчето може би покажува некој интерес? Знае ли што работи тато? Знае. Доаѓа ли да те гледа, се возбудува ли? Интересно е што Олег е веќе момче, пораснато 10 години, веќе во 11-тата година, јавува интерес за возење, сака да вози картинг. Минатата година учествуваше на два надпревари во Македонија. Освои, мислам дека го освои второто место. Лично сум противник кон тоа. Зошто? Еве, ти си имал подршка од дома. Јас сум имал, да, меѓутоа се она што сум го поминал јас, не би сакал да го поминува и тој, верувајте. Има моменти каде што сум бил во Италија или во Шпанија, во Португалија на тие надпревари, каде што ми доаѓало ситуација да сакам да прекинам све, да се вратам и готово да ставам. Ама и 2016 ти дојде таква ситуација и беше пресуден момент во твојата кариера да продолжиш напред. Нешто секогаш кога ќе паднам скроз доле во тие моменти кога ќе бидам спортски истрошен максимално, све на што се дешава да ме сврти и да ме врати одма на токму 2016, ми беше исто тешка сезона, возев за еден тим од Словенија кој што на почетокот ми ветуваа све и се што. Меѓутоа во текот на сезоната не искочи онака како што требаше. За да последната трка после толку малерозни викенди трки, верувате, последната трка одлучив да сменам тим со позајмени финанси, со вложување, апсолутно све
што има до ситуација каде што тоа е трка пресудна, дали јас вредам да се надпреварувам ово првенство, дали јас можам да парирам на тие луѓе или јас сум за друг шампионат класа подале. И верувајте, само што го сменив автомобилот, уште на првите тренинзи доминирав, на трката победив, и тоа доминантно, и тоа беше еден мотив плюс, правење нова искра во мене, да ете се вжари уште повеќе и да добијам елан за поголема борба во останатите шампионати. Дојдено е ниво, ме плаши тоа што едноставно отидов многу високо, да професионализмот, финансиите кои се потребни за ова надпреварување се многу големи. Верувате да успеете и граничи со она што веќе едноставно не можам да го обезбедам како финанси и да можам да парирам на тие најдобри автомобилисти. Иде, која е најмалата сума која што мора да ја собереш? Барем за да воопшто учествуваш. Значи, види, вака, па не, да има представа луѓето што значи. Само автомобилот со кој што треба да се надпреварувате е цифра од 150 000 евра. Давачките за акциза и за данок во оваа држава се уште 40, 30 или 40 000 евра. Само автомобилот кошта 200 000 евра, резервни делови, една гума ви кошта околу 470 евра. Вие трошите на сезона преку 100 и нешто гуми, литро гориво околу 5 евра, како не се лажам, инженери, тимови. Ти не си психишки истоштен, ти си финансиски истеден. И сето тоа допринесува да... Ја не сум фокусиран на возењето, на оно што треба да го правам. Јас сум фокусиран на собирање финанси за сите тие работи. И тоа е исто што ва пребуку така. И се бориме, но се надевам дека... ќе искочи како што треба. Јас се надевам дека луѓето од нашите големи компании барем ќе имаат малку повеќе слух. Еве нека биде ова некоја разговарале многу пати, знам, жал знам, ми е што ама... не. Нека биде уште еден апел. Ја моето сум го направил, ете сум освои две европски титули, сум го постигнал она што го сакам, иако имам амбиции и за поголеми успеси верувајте и можам. Но сепак жалосно е што доаѓаат нови млади таленти, спортисти без разлика во автомобилизмот или во некоја друга категорија, каде што едноставно мора да направи државата пресврт стварно на талентираните, да им направи пат финанси за да можат да чекорат и да носат резултати спортски, бидејќи спортските резултати се најдобар белег за една држава. Верувајте дека и амбасадори целиот, и амбасадор, да, и едноставно мора да направи стратегија да имаме стварно спортска нација. Па еве, нека биде ова некој апел за малку повеќе да се насочиме кон спортот и културата. Тоа, да. Да, но веќе редно е време да вложуваме во паметни надевам, нешта во државава. Bye.
е важно да имаш фамилиарна атмосфера за да бидеш смирен и психички спремен за она што се вика таква истоштувачка трка. Ти си татко, сопруг си. Возможно ли е така еден професионален автомобилист да има и нормален фамилиарен живот, затоа што големи се вашите жртви? Многу е тешко. Верувај дека кога ќе почне сезоната, веќе апсолутно ја не сум дома. Така е. Имам трка во Португалија и Шпанија која што треба да отсутствувам 25 дена, месец дена треба да сум таму. Имам трки во Италија и Португалија, ова во Италија и Полска кои што се споени. Едноставно далеку сме од тие дестинации да ја се вратам па да одам пак таму. Подобро ми е варијантата да преспијам тие месец дена во тие држави, да седам таму, отколку се вратам. И симнувам капа на мојата сопруга, која што безрезерно ми дава поддршка, апсолутно во секој поглед, во секој сегмент од мојата кариера. И кога било лошо, така, и кога било добро, и кога сум имал инциденти, кои што се сварно сериозни, каде што сум можел едноставно, автомобилизмот е таков спорт, но секој што ми имал поддршката, поддршката ми доаѓа сега, иако моите деца се малце по возраст, мислам поголеми, разбира за што станува збор, знаат дека е ризичен спорт, имам поддршка и од нив, пробувам на некои трки да дојдат со мене кога сум стварно, кога се поблиските трки тука, но верувајте, сепак ми е емотивно сум слаб кога ми се они тука, децата кои доаѓаат на трка и ме растрвжуваат. Е, да, токму така, но врзувам некако крај со крај и верувајте дека тешко е, но тераме. Така е. Иджа, јас ти посакувам многу среќа во се она што следи понатаму. Навистина, не ти правам сега некој куртоазен муабет со тоа што апелирам повеќе да се осврнеме кон вложување во она што навистина вреди, она што не представува надвор од државава. Ние многу повеќе се занимаваме со она што е тука, отколку она што надвор излегува и е добро. Јас сум горда што сум прво дел од твоето мало, што може би ги слушав муабетите за тебе, за Мојсо и за сличните на вас, кои што вие постојано бевте таа некоја гаража, таму нешто правевте. Ја сум помала од вас. И драго ми е што си, што сум современик во на твоето време. Затоа што и покрај сите они реперкусии кои што ни се случуваат внатре, и често пати знаеме да бидеме депресивни, негативни, леле, ништо нема, ќе се појави некоја светла точка како иѓе. Пред се ме радува што имаше на ваква убава емисија, каде што е позитивно, верувај дека на македонскиот тетери треба ваква емисија. Ме радува што си одводно, што токму одводно изникнаа толку убава генерација на луѓе кои што нешто значат во ова наше поднебје. Ја ќе се потрудам да правам спортски резултати, да имаме за што разговараме во иднина и се надевам дека заеднички ќе правиме ова наша држава горда и луѓето тука да имаат еден мотив плюс, да им бидеме едно светло каде што ќе дадеме некоја позитивна енергија и позитивен правец. Другото не знам што да кажам, но мислам дека мора да гледаме позитивно на работите и во тунелот доаѓа светло на крај. Така е. И да останеш нечи идол како што, што си сега, впрочем. Сега вака. Јас не ли морам на крај си да те малце, да те напунам со подароци. Знам дека имаш некои своји марифети, народски кажано, пред да влезеш во автомобил кој се спремаш за трка. Се надевам дека овој македонски крст ке те чува. Ние ти го подаруваме заедно со Агенс и дека во следните некои твои трки ке ти донесе многу среќа. Ти благодарам многу. Со крстот може би имаш прочитано за мене, бидејќи сум голем верник. Да, немам прочитано, мојата, и некако ми личеше за тебе дека е. Од мојата 15-та година носам исто крст со мене, никогаш не ми е симнат во надпреварите кога се надпреварувам и ми дава една сила и мотив токму кога воз. Се надевам дека ќе ти донесе среќа. Не знам каква ти е сега исхраната, ама ако не е за тебе, тогаш за децата Донат Фактори. Значи јас вака трудна, не знаш колку сум среќна кога ќе ги видам вака полни со чоколадо, повели за тебе. Искендеровски продукција. Како една мало внимание. И благодарам многу.
верувајте ми е задоволство и чест што сум твој гостин. Се надевам дека ќе разговараме во некоја друга прилика. Сигурно. А дека ќе имате и шанса да дојдете на некоја моја трка, па да видите Боже како тоа изгледа. Следниот пат викаме кога ќе ги споиш трите шампионски титули. Дај Боже, обавезно. По сите три категории. Драги пријатели, се надевам дека уживавте. Јас денеска слушнав толку нешто за автомобилизмот за кој што не бев ни свесна, но особено ми е драго што живеам во времето на Игор Стефановски иџе и што можам да разговарам со него за сите оние нешта кои што ги направил до сега и многу нешта кои што допрва ќе ги направи. Почитувајте ги македонските производи, сакајте ги македонските спортисти, сакајте македонската музика и секако ширете позитивна енергија. Останете ми со добро здравје, се гледаме за една недела. Can't take my eyes off of you. You'd be like heaven to touch. Oh, I wanna hold you so much. Long last love has arrived, and I thank God I'm alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. But if you feel like I feel, please let me know that it's real. You're just too good to be true. I can't take my eyes off of you. True, I can't take my eyes off of you.